Со 66 гласа за и 41 против, Собранието на Република Македонија го усвои заклучокот за законот за јазиците, односно одлучи дека има потреба од ваков закон. Со ова законот за употреба на јазиците преминува во второ читање, пошто следува амандманска расправа во Комисијата за европски прашања, бидејќи законот има европско знаменце. Расправата во комисијата може да трае 3 дена, пошто законот се враќа на пленарна седница пред пратениците во Собранието. Пратениците од ВМРО-ДПМН е гласаа против. Илија Димовски посочи дека законот не ги затвора проблемите на меѓуетничките односи во Македонија и во постапката за носење на овој закон. Биле злоупотребени деловникот на Собранието и знамето на Европската Унија за да се намали обемот и квалитетот на дебатата. За жал, законот не обединува. Се покажа низ минатите неколку месеци дека овој закон разединува. Овој закон не гради заедничко општество или еднакво општество за сите. Овој закон разградува и создава паралелни општества во Република Македонија. Не ја прави Република Македонија посилна држава, туку ја прави Македонија покревка држава. Државните институции после донесување на ваков закон нема да бидат нити поефикасни за граѓаните, нити поекономични за државата. Ќе бидат многу поскапи и ќе бидат многу потроми. За жал, овој закон не ја прави Македонија онака како што ја оставиле нашите предходници, мултиетничко општество, во кое што се ценеле вредностите и културното и јазичното наследство на сите граѓани, на сите народи кои што живееле и живеат на оваа територија, туку ќе ја направи бинационална и бикултурна и бијазична држава. Пратеникот од редовите на Дуј Артан Груби го поздрави гласањето на СДСМ и коалицијата за потреба од законот за јазици. Истакна дека се надева дека комисиската расправа ќе помине во најдобар ред и законот ќе биде донесен оваа година. Груби рече дека тој и неговата партија се разочарани од пратениците на ВМРО-ДПМН кои гласаа против, но се надева дека ќе променат оваа одлука и ќе гласаат позитивно кога ќе дојде време за изгласување на законот. Груби исто така истакна дека законот за јазиците производ од политички договор помеѓу СДСМ и ДУИ и смета дека ќе биде изгласан бидејќи не се коси со уставот. Не гледам потреба од голема амандманска расправа бидејќи законот е во рамките на уставот. Седницата на комисијата за европски прашања ќе биде закажана на денот на албанската азбука, рече Груби, кој напомена дека со овој закон се заокружува нормативниот дел од рамковниот договор и се надева дека истиот ќе биде донесен до нова година. Предлог законот предвидува покрај македонскиот јазик кој е службен на целата територија на државата, службен да биде и јазикот што го зборуваат најмалку 20% од граѓаните, во сите органи на државната власт, централни институции, јавни предпријатија, агенции, дирекции и установи, организации и комисии. Службен јазик покрај македонскиот ќе биде и албанскиот. Истото важи и за единиците на локалната самоуправа.